Повеќе од 10 милиони денари ќе бидат потрошени за подобрување на инфраструктурата и развој на културата и спортот во општина Василево. Локалната самоуправа најави повеќе проекти кои се предвидени во буџетот на општината за 2017 година. Наскоро ќе започне реконструирањето на Домот на културата во Нова Маала, кој ќе биде адаптиран во спортска сала за потребите на учениците од ова населено место. Денес сме овде во населено место Нова Маала за да им покажеме и на нашите сограѓани она што го ветивме, дека отпочнуваме со реализација на програмата за ова 2017 година. Она што беше предвидено во буџетот на општина Василево, само за овие неколку проекти во подогражденскиот простор, општина Василево издвои сопствени средства во висина од 10,5 милиони денари за реализација на неколку проекти. Овде во населено место Нова Маала, односно во школскиот двор, културниот дом кој беше руиниран ќе биде потполно реконструиран и адаптиран во спортска сала заради учениците кои ги имаме овде во основното училиште за одвивање на наставата по физичко воспитување, а се разбира и за рекреативците, оние кои сакат да спортуваат и рекреираат. Во меѓувреме од општина Василево најавија дека ќе започне и асфалтирање на две улици во Висока Маала и една во населеното место Ангелци. Исто така во иднина ќе биде асфалтирана и улица во Нова Маала. Освен на јавната набавка за избор на изведувач овде во населено место Нова Маала, од општинската администрација веќе е распишана и набавката за избор на најповолен понудувач и за две улици во Висока Маала и една улица во населено место Ангелци. Со самата набавка имаме распишано и тендер за избор на изведувач за порамнување на школскиот двор во подрачното училиште во населено место Висока Маала, со што потоа ќе следува и активности на Агенцијата за млади и спорт, односно изградба на едно стрит баскет игралиште кое ќе биде исто така во служба на учениците од оваа подрачно училиште. Освен овие проекти кои ги најавивме сега, во иднина треба да следуваат и други проекти за овде, конкретно за подогражденскиот простор. Еден од таквите проекти е асфалтирањето на улица овде во населено место Нова Маала, која треба да се случи во првата половина на 2017 година, а исто така општина Василево издвои средства во висина од 10 милиони денари за изградба на патот Чанаклија — Нова Маала, пат кој истовремено ќе претставува улица во населено место Чанаклија и со последната трета фаза ќе имаме целосно комплетирање на патниот правец Чанаклија — Нова Маала. Од општина Василево најавија и други вакви проекти со кои на жителите во населените места ќе им се подобрат условите за живот и реализирање на секојдневните потреби, а во фокусот ќе бидат ставени и спортските активности со цел развој на спортот и подобрување на психофизичките активности на младите.